По барање на сопственикот на хотел Шагал, Петре Ангелов, Советот на општина Виница по втор пат расправаше околу актуелниот концесионер на топлите води кај село Истибања. На негова иницијатива беа покренати повеќе барања до надлежните институции за утврдување на законитоста во постапката за концесионерството и висината на надоместокот кој треба да го добива општината. Дали сумата од 1 милион и 103 илјади денари, од кои 80% одат во општинската каса, а само 20% одат во државата, а која ја плаќа концесионерот ЗИК Брегалница на годишно ниво, е реална или не? Досегашните одговори од надлежните органи, меѓу кои последниот беше од Државниот инспекторат за техничка инспекција, не ги задоволија барањата на Советот и на иницијаторот. Според дел од советниците, имајќи го во предвид капацитетот на изворот од 65 литри во секунда топла вода, сметаа дека општината треба да инкасира годишно околу 280 илјади до 300 илјади евра, а не 12 илјади евра како досега. Советот побара при следниот инспекциски надзор, кој треба да утврди колку вода дневно троши концесионерот, да биде присутна и комисијата од Советот во придружба на стручни лица. Домашната компанија Provident Foods Group, која преработува околу 500 тони црвени пиперки, бара поддршка од Советот општината да покрене иницијатива до Министерството за земјоделство за издавање под закуп на државно земјиште со површина од 8 хектари, на која истата фирма најавува изградба на преработувачки капацитет со откупен центар, кој ќе вработи 120 луѓе и ќе има 500 кооперанти. Носителот на целиот проект, Идеја Агро Доел, вели дека имаат најдено партнери од Русија и е договорено производство во вредност од 5 милиони долари. Советот даде едногласна поддршка на целиот проект, но првите чекори во реализација на истиот ќе мора да ги преземе подрачната единица на Министерството за земјоделство. На вчерашната седница советниците пред усвојување на нацрт буџетот ги прифатија сите програми на спортските и други здруженија, чија финансиска тежина советниците заокружија на сума од 2 милиони денари, од кои најголем процент, 1 милион и 200 илјади денари, ќе одат за поддршка на спортските клубови, најмногу за Слога 1934 во висина од 1 милион денари. Овие средства кои беа одобрени ќе го надополнат нацрт буџетот кој е проектиран на 263 милиони 842 илјади денари, од кои само основен буџет е 108 милиони и 300 илјади денари. Со 9 за и 6 против беше усвоен нацрт буџетот, пошто ќе следува јавна расправа во месните заедници, со бизнис заедницата и со невладиниот сектор на 16, 17 и 18 декември. Советот ја усвои и програмата за свечен дочек на новата 2016 година.